Неколку десетици луѓе, меѓу кои и деца, загинаа при уривањето на надвозник во близина на Џенова. Сведоци за италијанските медиуми велат дека надвозникот се урнал откако бил погоден од гром, при што најмалку 20 возила паднале во отворената провалија. На несреќата му претходела силно невреме. Се верува дека по турнатините се наоѓаат настрадани или тешко повредени голем број луѓе, а сите расположливи спасувачки екипи се ангажирани во трката со времето. Пожарникари и медицински персонал исто така се наоѓаат кај урнатините, а се јавува и дека дел од повредените веќе се префрлени во локалните болници. Во една од најголемите трагедии во последно време во Италија се урнал централниот дел на надвозникот долг 1 километар, кој се наоѓа на магистралата А10, која води кон Франција и кон познатите места за одмор во другите региони на Италија. Агенцијата АНСА пренесе дека според надлежните надвозникот се урнал поради недоволната стабилност на конструкцијата. Италијанскиот министер за сообраќај Едоардо Рикси изјави дека бројката на загинати може да биде многу голема и дополни дека е неприфатливо толку важен мост да биде толку лошо изграден и да се дозволи да дојде до трагедија со вакви пропорции. Италијанскиот премиер Џузепе Конте исто така е во Џенова, каде од надлежните бара информации како точно дошло до трагедијата. Бетонскиот мост Моранди е отворен во 1967 година. Висок е 90 метри, долг малку повеќе од 1 километар. Најдолгото растојание меѓу два столба е 200 метри. Целиот мост бил обновен во 2016 година.